Денеска во Министерството за внатрешни работи врз основа на политичкиот договор кој што е подпишан од четирите лидери на политичките партии и врз основа на измените на законот за влада, го искористив моето право за промена на дел од раководните структури, поточно именував 11 нови раководители на организационни единици во состав на Министерство за внатрешни работи, 7 во секторите за внатрешни работи и 4 во Министерство за внатрешни работи, односно во одредени одели. Тоа го направи врз основа на проценката моја и проценката на мојот тим, со единствена задача да до изборите Министерство за внатрешни работи функционира нормално, се обезбедат услови за фер и демократски избори, се остваруваат сите функции кои што се предвидени со законот на Министерство за внатрешни работи, се сочува јавниот ред и мир, безбедноста на граѓаните на Република Македонија и да не дозволиме Министерство за внатрешни работи да биде алатка во рацете на било која од политичките партии. Туку напротив, да биде во интерес на граѓаните и да создаде услови граѓаните слободно да донесат одлука за следните парламентарни избори. Поверете. Седум сектори за внатрешни работи, одделот за организиран криминал, секторот за прикриени информации и во Алфа, единицата. Дали се истите што беа интервју? На истата функција, дали се истите персонални решения? Приближно исти. Дали ке следуваат и други наименувања и смени? Имам законска можност да направам 15 смени, денеска направив 11, доколку почувствам, доколку има проценка дека ќе треба да ги направам и другите, ќе го искористам тоа право. Ќе има ли влијание вчера отворениот нов случај во СЈО врз одредени припадници, односно функционери во Министерството, истрагата што ја отвори? Видите, без разлика дали е некој во Министерство или надвор од Министерство, секој случај кој што е отворен, ќе има влијание. Какво ќе биде влијанието, тоа ќе го кажат судските органи. Каква е вашата соработка со дополнителниот заменик министер? Јас сум отворен за соработка врз основа на принципите на законот за измени и дополнение на влада. Неговите овластувања се многу јасни дека учествува за прашањата на изборите и само тие прашања кои што се поврзани со кадровски правни прашања дека ќе треба да бидат заеднички подпишани, ја стојам на тој став. Сакам да соработувам, меѓутоа за да имате добра соработка потребни се две страни. Еве сега има закажано пресконференција, најверојатно сега повторно ќе се жали, ќе укажува, ќе се заканува на началници и така натаму. Меѓутоа моја цел е сосема друга. Да функционира нормално министерството, да се дадеме фер шанса и при тоа да не се политизираат одредени активности и во тој дух ќе продолжам со соработка. Имате ли пријава за хакерски напад од специјалното обвинителство? Дознав во медиумите од таа работа, немаме пријава од нивна страна дека некој го хакирал нивниот мејл, доколку има ќе постапуваат надлежните служби по однос на ова прашање или на било кое друго прашање кои што ќе бидат поставени пред Министерство за внатрешни работи. Ова ви кажува дека нема доволно согласност меѓу вас и вашиот заменик или дополнителен министер. Дали мислите дека успешно ќе ја вршите работата? За тоа што вие целите, значи да организирате фер и демократски избор, дека нема да има манипулација. Јас сакам да има соработка не доволна, туку да има во рамки на закон. Јас ќе настојувам да бидат тие законски обврски исполнети, јас ќе постапувам секога врз основа на моите овластувања кои што се даде. Се знае дека со Министерството за внатрешни работи раководи министерот и така ќе биде и понатаму. Со органите кои што ги водат било кој од началниците исто така раководи началникот и нема да дозволам војна команда во ово министерство заради тоа што ќе биде на штета на интересите и на министерството и на граѓаните, туку да секој според своите овластувања можеме да се соработуваме. Нема и тоа не е потребно да се остваруваат партиски агенди. Јас знам дека е многу тешко да дојдете од ВМРО-ДПМНЕ и при тоа да останете доследни на некаков собствен став, ако го имате воопшто, туку треба да одработувате според агенда на политичката партија. Меѓутоа, јас сакам таму да ја тргнеме политиката, заради тоа што тоа е добро за безбедноста, тоа е добро за граѓаните и тоа е добро за државата.